Well, such a nice Многу убаво ни е времево денес. Благодарам за воведот. Да, и тој ми е мојот омилен татко. Драго ми е што сум тука денес да можам да го објавам новата компанија Алмак Дура Екструзија. Како извршен директор на ова ново вложување, нова инвестиција, со задоволство објавувам дека по истражувања што ги вршевме во многу земји, одлучивме првата фабрика, првиот капацитет да го изградиме тука во Скопје. Денес објавуваме една инвестиција од 29,9 милиони евра во една светски капацитет, производствен капацитет за опрема. Градбата ќе се направи за 12 месеци, ќе се изгради фабриката и ќе биде со модерен дизајн на 80.000 квадратни метри. Првиот производ што ќе се произведува ќе биде софистициран лесен алуминиумски носач за акумулатори на електрични возила, но тој капацитет ќе произведува повеќе од 70 работни места за Скопје. Има некои фактори што придонесоа за да одлучиме фабриката да биде тука во Скопје. Прво, калиберот на работната сила, заложбата, познато е дека тоа е потребно за Дура фабриката. Исто така и владата не поддржува во нашата визија, ни овозможува ресурси без никакво доцнење. И последно, но не помалку важно, инфраструктурата, стабилноста на земјата, работната снага, логистиката и цената на екструзија во оваа област исто така е поволен фактор што придонесува да одлучиме да се изгради капацитетот тука. Колективно, се заедно, сите овие елементи ни овозможија да ги согледаме можностите за изградбата на капацитетот. Алмак и Дура ја ценат извонредната соработка што ја добивме од Република Северна Македонија и тимот од слободната трговска зона тука. Оваа поддршка придонесе одлучно да тргнеме кон реализација на намерата. Денес имаме само едно парче земја која ќе се трансформира во можност за раст. Тука во Скопје планираме да се врши обработка, производство на алуминиумски производи и ќе се црпи од знаењата, ќе се цени работната сила во однос на безбедност, тимска работа и соодветни услуги за клиентите. Скопје ќе стане познато по соработка. И кога ќе почнеме со таа соработка, сите што ќе бидат вклучени ќе ги видат придобивките дека произведуваме производ за иднина, што ќе не движи во една нова насока. На крајот сакам да се заблагодарам на тимот од развојниот тим во Скопје за брзината и поддршката што ни ја дадоа. Нивната заложба навистина беше клучна да се создаде оваа нова можност и нашата континуирана поддршка и партнерство понатаму ќе значи дополнителен успех за нашата компанија и за слободната индустриска зона и секако за Република Северна Македонија. Ви благодарам уште еднаш за вниманието и присуството денес на почетокот на ова возбудливо патување заедно. Благодарам.